за празниците, мислете и на крапците. Едва и чекаат да ја затворите вратата за себе, за тие да влезат. Како да не ве разочараат крапците? Каде ќе заминете, нека знаат само најблиските. Не фалете се преку Facebook каде ќе бидете за време на празниците. Вредните работи, не оставајте ги на едно место. Иако ризикот е актуелен за сите, може би сепак најризични се колективните згради на живење. Во Штип има малку згради каде влезот е контролиран. Дали таму, барем во празничните денови, станарите се организираат? Нагледуваме си, помагаме си. Нагледуваме си, например, некој кој иде, каже ми, ние сме таму таа вечер, да нагледувате вратите, да не ги оставаме отворени. Е, вечера са бајли у 5 саат, огоруше струјата улаза. Е, заклучуваме ги вратите и па улеват. Откаде улеват, кој ги знае? Но не секогаш краците бираат празни куќи. Многу често успешни се и кога тие се дома, им крадат додека спијат или гледаат телевизија. Поради ова пред празниците списокот на работи што треба, односно не треба да ги направите, го дополнуваат и од полицијата. Заклучување на влезните врати, вратите од терасите, балконите, подолните, гаражите. Во случај на подолго отсуство од домовите да ги остават внатрешните и надворешните светла запалени или клучот да го остават кај некој од соседите или роднините. Секако, начини да се заштитите има многу, но доколку и вие се сметате за потенцијална жртва.